Обвинителството откри едно од лицата кои го ограбија маркетот што се наоѓа на Востаничка во Скопје. Се работи за 23 годишник кој се сомничи за тешка кражба од член 236 став 1.1 од кривичниот законник. Тој заедно со уште 3 лица провалиле во маркет каде одзеле метален цев во вредност од 12.000 денари, дневен промет во износ од 228.000 денари и цигари вредни 45.000 денари, или севкупно 285.000 денари. Бидејќи постојат околности што очигледно окажуваат на опасност од бегство, обвинител до судијата на претходната постапка од Основниот кривичен суд Скопје достави предлог за определување мерка притвор на осомничениот. Полицијата работи на откривање на неговите соучесници. Општината Центар организира хуманитарен концерт со цел собирање средства за лекување на малата Кара. Кара Селовска е ученичка во основното училиште Песталовци во општина Центар. Има 12 години и поради сериозни компликации е хоспитализирана на клиниката во Барселона, Шпанија. Пред 2 дена во СВР Скопје било пријавено дека скопјанец физички нападнал вработена во нотарска канцеларија на 16 месецов во 11 часот и 45 минути. Во СВР Скопје било пријавено дека во нотарска канцеларија во Скопје скопјанец физички нападнал една вработена. Се преземаат мерки за расчистување на случајот. Вчера до СВР Скопје стигнала пријава дека непознати лица влегле во менувачница во Чаир и одзеле сеф кој бил пун со пари. Возилото со кое извршена кражбата е пронајдено подоцна на паркинг исто на територија на Чаир. Се преземаат мерки за целосно расчистување на случајот. Синоќа во 20 часот и 45 минути во полициската станица Аеродром лице од Скопје пријавило дека на улица Владимир Комаров во Скопје било каснато од куќе скитник. Истиот ден, околу 14 часот и 20 минути, во полициската станица во Карпош, лице од Скопје пријавило дека во градскиот парк во Скопје било каснато од куќе скитник. Во 15 часот и 45 минути во полициската станица Драчево, лице од Скопје пријавило дека на улица Јустинијан I во Скопје било каснато од куќе скитник. Таму е Скопје, град мој љубав лише, што ми расте сни. Вечно ќе ја